Неколку десетици турски инвестиции ќе бидат спроведени во Македонија, како резултат на македонското учество на бизнис форумот во Истанбул, Турција. При посетата, премиерот Христијан Мицкоски имаше средба и со турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган, на која исто така е зборувано за добрата инвестициска клима која Македонија ја нуди. Во периодот кој што следи, очекувам неколку десетици такви потенцијални инвестиции кои што ќе се операционализираат. Претседателот Ердоган лично ми кажа дека ќе се заложи за што поголем број турски инвеститори да дојдат кај нас, овде во Македонија, а нашата задача како држава, како македонска економија е сето тоа да го препознаеме и да отвориме нови работни места, а оние кои што се надвор од државата да се обидеме преку добро платените нови креирани работни места да ги вратиме дома. Инвеститорите ја бираат Македонија и поради стабилната економска состојба која им се нуди, државните субвенции и сите други услови за просперитетен бизнис. Речеме, годишната инфлација во Грција е над 5%. Во Бугарија и Романија е двоцифрен број проценти. Во Хрватска е исто така над 5%. Косово е близу до двоцифрен број на проценти. Единствени земји во регионот кои што имаат околу 3, помеѓу 3,5 и 4% се Србија и Албанија. И затоа јас реков, ние имаме една од најниските инфлации. Да речеме, Турција, оваа година годишната инфлација е над 30%, 31, 32%. Така што мерките и ангажманот, и проактивниот ангажман на владата резултира со вакви бројки. Ние мораме да зборуваме на бројки.